Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Еве ги темите за вечерва. За препастувачка неинформираност на граѓаните за договорот од Преспа. Едвај 42% велат дека етничките македонци ќе останат македонци, 12,5% сметаат дека ќе станат северномакедонци, а 31,5% граѓани на Северна Македонија. Речи си и да нема разлика во заблудите кај поддржувачите на СДСМ и на ВМРО-ДПМН. Анкета на 360 степени на репрезентативен примерок. Телевизиската анкета во подкрепа на научната. Етничките македонци ќе останат македонци или ќе се преименуваат во Северна Македонија? Не знам, тоа си е прашање на тие што си се во таа структура на луѓе. Чини се Северна Македонија, ќе бидат и Северна Македонци. Сепас Емрин штети да Марине да Емрин македонаста верјут. Се ќе биде добре, се е македонско, се е во ред. Заштитата на јазикот приоритет во политичката реторика, но не и во практиката. Во владиново сообщение гледам десетина корекции кои се несуваат на голема или мала буква. Тоа е основна работа, предпоставувам. Основна работа, да. Имаште нешто и од синтакса. Во сообщението од ВМРО-ДПМН, првата грешка, веќе што ја споменавме со шефот, овде имаме директорот. Институтот за македонски јазик гласен против законот за албанскиот и против договорот за името, но не и за суштината на својата мисија. Ние тивко умираме. Значи, јас во шега кажувам, може сме затворени, а не знаеме. Ни Скопје комбинирано со воз и велосипед. Целта е да се бараат нови алтернативи за превоз, а да се избегнуваат автомобилите и автобусите. Може ли експериментот да стане практика? Треба да се направат една, две или три рути кои што би возела линии, кои што би возела возовите, да поврзуваат западот со истокот на Скопје. Се враќаме по кратка пауза. Пет дена пред референдумот решивме да провериме колку граѓаните знаат за содржината на договорот за името и дали в недела можат да донесат одлука базирана на вистински информации. Наши екипи беа во скопското село Јурумлери, во Тетово и во Велес. Велес, една недела пред 30. септември. Ако се суди по иконографијата, атмосферата во центарот на градот е еднакво пред референдумска колку што и пред новогодишна. Но фактот што во најраздвижениот дел од градот има повеќе заборавени украси и само еден пропаганден билборд за предстојниот плебисцит, не значи дека на велешани им е се едно за што ќе се гласа во недела. Ја би го искористила мојето право да, нели, да гласам за или против, независно, без разлика на самата пропаганда, дали од едната или од другата партија. Да, се знае. Ќе излезем. Јас сум запознаен добро со тоа, ама во секој случај би спанул, зашто ами. Но дали пропагандата на политичките кампови за и против беше доволно добра за гласачите во Велес да донесат информирана одлука на 30-ти? Што еве разбравте од досегашната кампања во однос на референдумот? Ке може кратки блиц прашања да ве провериме? Еве, дали, например, со договорот со Грција јазикот ке остане македонски, да. Ке биде северно-македонски или македонски со фуснота? Македонски. Овој граѓанин го знаеше точниот одговор, но многумина други или не знаеа, или велеа дека не ги интересира. Македонскиот јазик ќе биде северно-македонски, не може да биде. Ние можеме да се викаме македонски, ама во странство кај ќе не цитираат, ќе решат северно-македонски, или јазикот на граѓаните од Северна Македонија. Искрено не сум доволно запознаена, меѓутоа сметам дека треба да остане македонски јазик. Се е во најдобар ред. Се ќе биде добре. Се е македонско, се е повред. Треба македонски, ние сме се македонци, не остапуваме од тоа. Да ти кажам, искрено, ични се за сега како ќе биде. Само нека помине. Со оглед на тоа дека не гледам, мислам, не се гледам тука дека ќе оставам во иднина, така да, заради тоа не ми интересира толку. Вот. Во однос на етнокултурниот идентитет, договорот предвидува придавката македонски да се користи и за народот. Но колку се информирани граѓаните? Дали со договорот етничките македонци ќе останат македонци или ќе се преименуваат во Северно Македонци? Не знам, тоа си е прашање на тие што си се во таа структура на луѓе. Македонци.
искрено не би знаела. Македонци, сите ќе се бидат македонци. Како што се било, така ќе се остане. Поставивме и навидум банално прашање. За обсегот на употреба на новото име, Република Северна Македонија. Според договорот, тоа ќе се користи во сите официјални контексти и документи, дома и надвор. Од НАТО и ЕУ, преку билатералните односи со сите држави, пасошите и личните карти, до имињата на институциите. Обсегот на употребата на името ќе биде за домашна или за меѓународна? Меѓународна. Новото име се предвиди за ерго омнес, за секаде и дома и надвор. За секаде, ка се во, се ќе биде во ред. Тоа треба да си го решат политичарите. За меѓународна. Време за правилно информирање на граѓаните има се помалку. Banorët e qytetit Buzësharrit pas përshëndetjes me një herë kapen për temën e referendum. Për këtë po diskutojnë gjithkund dhe me të gjithë, të afërmit, miqt, fqinjt, tregtarët. Në munges të blerësve ne shfrytëzuam kohën për të pyetur se ato të dalin në referendum të dielën. Me gjithë zemër do dalë do të votoj. Për çfarë arsye do doni me votu këtë mandat? Po do të votoj për arsye se do të bëhet diçka më mirë. Po ti treba si izleze se glasa da si izleze od ova bezna i tolku. Inshallah ni të mirë për të rit, se më ne s'kena më shkat presmi, po inshallah e gëzojnë këtë të rit, këtë referendum, inshallah këtë liri. Tregtarët e tezgave të mbushura me një mirësjellje prisnin të blinim diçka, por këtëherë ne nuk i pyetëm për çmimet, por për atë se sa kanë kuptuar marrëveshjen e Prespës, mbetet mbi emri Maqedonas edhe për gjuhën, edhe për qytetarët. Por hi se di, me këto politikanë po thonë njëra ashtu, më se që shishë bëhonë se di. Makedonski, normalno, që ostane makedonski. Dali së dogovorot, samo etničkite makedonci ke ostanat makedonci ili ke se i prejmenuvat vo Severno Makedonci? Па сега што знам, тука има некои си полемики, сега не знам тоа политичари да подобро го познаваат и луѓето кои се бава со таа проблематика. Ја, ато да мбетен, ма се нас етник, ато нук, четир нук пар кран, па по кија да тие се пар башкимин европјан, пар асе, кија позитив, нук и пенгон, за аз Македонец се комен руемен, а и веќе си коме питу. Дештум të дëгjojmë edhe mendimin e studentëve të këтij qyteti. Mirë pa për shkak të obligimeve rrëth provimeve, nuk ishin të disponuar të flasin për ne, por para kamerës ton, undal një pedagogi tyre, edhe atë pyetëm se si interpreton pjesën e marveshjes për përdorimin e mbiemrit Maqedonas. Si pas emri dhe ta marrin edhe emrin e shtetit dhe ta marrin edhe emrin Maqedonas të Veriut, por brenda për brenda, ata vetë asë njerë nuk dhe të përdorin, kam bindjen time, do të tiren Maqedonas. Qëllimi përdorimit të emri do të jetë për përdorim të brendshëm apo ndërkombëtar? Përdorimi i emrit është, si pas marveshje, sa këmë kuptuar, do të jetë edhe për brenda dhe për jashtë. Do të jetë Maqedonia Veriore, se prarësuje se ekzistone dhe Maqedonia Jugore. Kështu një pjesë e tetovarëve e interpretoi marrëveshjen e Prespës. Çfarë do të thotë kjo për votimin e së dielës, sa do të dalin dhe si do të votojnë, do të shihet pas mbylljes së 117 vend votimeve në komunën e Tetovës më 30 shtator. За едни село, за други предградија на Скопје, а за општина Газибаба, со своите 2600 гласачи, Јурумлер е значајна избирачка целина. Во ова место ништо не асоцира на референдумот в недела. Дали жителите на оваа рурална средина се информирани за процесот и што содржи договорот со Грција? Боле, може ли кратко две-три прашања ви поставиме? Јазикот дали ќе остане македонски, дали ќе биде северно македонски? Не, не знае ништо. Тоа за мене, ја стар сум, не се разбирам, ама да видам да не верувам тоа јазикот дали ќе остане или нема да остане. А за етничките македонци ќе си останат македонци или ќе бидат северно македонци? Ништо северно, само Република Македонија. Ништо северно Македонија. Од тоа нема ништо. Мисли дека ќе остане за домашна употреба само или за цел свет? Ништо ве како домашно, какво ништо. Тоа само колку донари ништо, само Република Македонија и у НАТО, посебно да се гласа за НАТО и ова. Сум за НАТО, мислам, и Европска, ама за ова северна, референдумот ќе гласате?
Не. Дали мисли дека јазикот ќе си остане македонски или ќе се преименува во северно македонски? Тоа не знам, тоа одлучува владата, ја не. А во врска со тоа како ќе се нарекуваат, например, етничките македонци, дали ќе останат или ќе бидат северно македонци? Тоа нормално ќе се остане што. Кој се живе тука, ќе се живе, кој не. Дали го разбирате договорот со Грција? Што мислите дека ќе биде? Дали ќе... Ни го разбирам, ни ми интересира. Хвала ви. Незаинтересираност или незнаењето не не поколеба да продолжиме да разговараме со жителите на Јурумлери. Сретнавме граѓани со интерес за деталите, но не и со знаење за фактите. Дали мислите дека после тоа ќе си остане јазикот македонски, дали ќе се преименува во северно македонски или ќе има фуснота со дообјаснување? Па ја мислам тоа чим северна Македонија и јазикот ќе биде северно македонски. Веројатно. Мислите дека етничките македонци ќе се преименуваат во северно македонци? Па да. Северно македонци сигурно. Чим се северна Македонија, ќе бидат и северно македонци. Јазикот ќе остане македонски, дали ќе биде северно македонски или ќе биде дообјаснет со фуснота? Тоа не е сигурно, тоа го кажуваат, ама ако не остане, што ќе преме после? За да се остане, јас сум за да се остане јазикот, а за нашу и за оно, не за да одиме. Мислите дека етничките македонци ќе си останат македонци или ќе ги преименуваат во северно македонци? Тоа е лошо. Не ми јасно тоа да го кажам, ама нешто ми сумливо тоа за северна Македонија. Ќе менјаш пашош, ќе менјаш ово, ќе менјаш сед. До недела, на автопатот покрај Јурумлери, ќе побинат уште многу тимови на кампањите за и против. Дури и некои од нив да застанат во селото, се чини тешко веројатно дека ќе придонесат за жителите на ова место да донесат одлука базирана на факти. До вакви одговори стигнаа нашите репортери, а ваквата слика ја потврдува и анкетата на репрезентативен примерок од 1017 испитаници, што по барање на 360 степени, телефонски ја спроведе Институтот за демократија во соработка со М Проспект во изминатите 4 дена. Истражувањето покажува за препастувачка неинформираност на гласачите за основните елементи од договорот за името. Александар Димитриевски. На помалку од една недела до референдумското изјаснување, ниту половина од гласачите во Македонија не ги знаат одредбите од договорот со Грција. Ова го покажува телефонската анкета на 1017 испитаници која по барање на 360 степени ја спроведе Институтот за демократија во соработка со агенцијата М Проспект. Ваквиот генерален заклучок следи од одговорите на трите прашања кои што им ги поставивме на испитаниците, а кои директно се однесуваат на трите клучни елементи на договорот. Тоа се одредницата со која што ќе се именуваат етничките македонци, јазикот на македонците и обсегот на употреба на новото име. Првото од трите прашања гласеше, според договорот меѓу Македонија и Грција, етничките македонци. Ќе останат етнички македонци, ќе се преименуваат во северно македонци, ќе станат граѓани на Северна Македонија. Само 41,8% одговорија точно дека според договорот во употреба ќе остане македонци. Наспроти нив, 12,5% одговорија дека македонците ќе се преименуваат во северно македонци, а високи 31,5% мислат дека формулацијата ќе се смени во граѓани на Северна Македонија. Преостанатите 14,3% не знаат или не сакаат да одговорат. Второто прашање што го поставивме гласи, според договорот меѓу Македонија и Грција јазикот ќе остане македонски, ќе се именува македонски, но со фуснота, ќе се преименува во северно македонски. Само на ова прашање повеќе од половината испитаници или 52,8% дадоа точен одговор, дека за јазикот ќе се користи формулацијата македонски јазик. 13,6% мислат дека покрај македонски јазик постојано има фуснота, дека е дел од групата јужнословенски јазици. Високи 23,3% пак се убедени дека јазикот ќе се преименува во северно македонски. Не знае или не сака да одговори секој 10-ти испитаник. Најголемо изненадување се резултатите од третото прашање за обсегот на употребата на новото име. Тема која со години се дебатира во јавноста. Таму понудивме две опции за тоа дали името Северна Македонија
ке се користи за внатрешна и меѓународна употреба, ке се користи само за меѓународна употреба. Точен одговор нема ниту половина од популацијата, односно 48,9% велат дека новото име ке се користи и за внатрешна и за надворешна употреба, како што предвидува договорот. Една третина, или 34,7% се во заблуда дека Северна Македонија ке се користи само за меѓународна употреба, а значителни 16,4% не знаат или не сакаат да одговорат. Во Институтот за демократија направи и вкрстени анализи на резултатите. Еден од споредбените параметри беше како одговориле симпатизерите на СДСМ, а како на ВМРО-ДПМНЕ. Делот на оние граѓани кои што припаѓа на опозицијата е повеќе дезинформирано, незначително подезинформирано од оние кои што би гласале на идни избори за актуелната влада, што значи дека не е толку опозиционата кампања таа што направила ефект, колку што отсутството на по-конзистентна и по-присутна кампања на владата. Во категорија на статистичка грешка од плюс-минус 3,1% се разликите меѓу одговорите на градското и на руралното население, на мажите и жените, на младите, средовечните и старите. Иако не е голема, забележителна беше само разлика во одговорите според критериумот етничка припадност. Кај етничките албанци, она што е видливо е дека нивото на дезинформираност е малку повисоко од кај етничките македонци. Може би тоа се должи на индиферентноста кон одредените одредби од договорот, или може би се должи едноставно на кампањата кај албанските гласачи, која што во голем дел е фокусирана на ЕУ и НАТО, отколку на место на јазикот, националноста и слично. Еден клучен наод од анкетата, вели Трошановски, е високата определеност на граѓаните. Околу 14% од испитаниците рекле дека не знаат или не сакаат да одговорат. Споредено со вообичаените, една третина неопределени на политички анкети. Очигледно, голем дел на луѓето има формирано мислење. Оно што е предизвик во 5 дена е тој став кој што ќе го имаат они да биде точен. Мислам дека во предстојниот неколку дена треба да се направи се што е можно по-конзистентно, по-јасно да се искомуницираат главните придобивки и точните значаи на формулациите во договорот од Преспа, поради тоа што очигледно има голем дезинформираност на луѓето, без оглед на која партија припаѓаат или без оглед на етничката припадност. Значењето на македонскиот јазик е кренато на највисокото место на пиедесталот во политичката дебата последните месеци, но дали е така и во практиката? И дали институциите задолжени за грижа за јазикот, наместо да се гласни за игнорантскиот однос и на поранешната и на актуелната власт, реагираат на теми што не се во суштината на нивната мисија? Зоран Јовановски. Договорот за името и особено референдумот ги предизвикуваат политичарите секој ден да бидат се погласни на темата македонски јазик. Јазикот е нашиот идентитет. Јазикот е нашата татковина, зборуваше Блаже Конески. Македонскиот идентитет и јазикот се стекнато право. И да го заштитиме, потврдиме, засилиме нашиот македонски јазик. Еден човек што си го загубил својот личен јазик, личи на еден човек што си го загубил патот и не знаит кај ојт. Еден поглед на местата каде треба да се штити, развива и афирмира јазикот, покажува дека фразата «празни зборови» за ништо друго не била поточна. Лекторатите се во каква состојба се? Очајно. Јас, како лектор, требаше да си ја платам работната виза за тоа во Франција, самостојно, и тоа со примања кои што ги немав. Ние тивко умираме. Значи, јас во шега кажувам, може сме затворени, а не знаеме. Сообштени од владата, сообштени од ВМРО-ДПМНЕ, уплатница, надписи на државни институции. Ова се материјалите што ќе ги однесеме на лекторирање на педагошкиот факултет, за да ја тестираме грижата за јазикот во практика, во период кога политичките елити од власта и од опозицијата се докажуваат кој повеќе го штити јазикот. Добар ден. Ги имам, професорке, материјалите кои што сакам да ги лекторираме. Професорката Елизабета Бандиловска е лектор и предава повеќе предмети од областта на македонскиот јазик. Прво, ние сообщенијето од влада. Така.
првата грешка што ја забележавме веќе во насловот, нема потреба шеф како обштеменка во случај да биде напишана со голема почетна буква. Некако истото. Како и стабилизирањето на државата по. После, многу често се употребува овој збор во секојдневната практика и во пишувањето, но не во ова функција во која што е овде употребен или со ова значење. После ви е прилог забранен. Мисијата рековме како институција со голема буква, амбасадорот е исто како и шефот, претходно споменат се пишува со мала. Во Владиново сообштение гледам десетина корекции кои се несуваат на голема или мала буква. Тоа е основна работа, претпоставувам. Основна работа, да. Имаште нешто и од синтакса, да речеме ова со сврзниците, лексиката со имплементацијата. Во сообщението од ВМРО да паневе првата грешка, веќе што ја споменавме со шефот, овде го имаме директорот. Ево го и овде. Значи власта и опозицијата сакаат функцијата на да, тоа што ги да посетува, нагласат. Да ја нагласат со голема буква. Така, да ја нагласат, што од правописен аспект нема никаква потреба за такво нагласување. Европската комисија, како ќе биде мало, бидејќи ова не е географски поим? Со владата и со опозицијата завршивме. Ајде ова. Така, овде веќе имаме тргнуваме први нот скратеницата Република Македонија. Не треба да има точки. Кога имате кратење на евена држава, институција, на пример основно училиште, организација Обединети на нации, не пишуваме точки. Така. Сега е нешто што секојдневно го гледаме. Да. Вакво пишување на броеви во македонскиот правопис не постои. Ова е целосно, типично, класично, како да го наречам, англиско влијање. По лекторирањето, документите наликуваа на тест по граматика на слаб ученик. Државата треба да поведе сметка за вработување на лектори во сите институции, почнувајќи првино од себе си, од своите министерства, се што влегува во рамките на државата како институција, за потоа тоа право да им го наложи на сите други приватни институции, телевизии, вестници, каде што секој текст што стигнува до јавноста мора да биде лекториран од добар лектор. Тоа е и обврска од Законот за употребата на македонскиот јазик. Службените текстови од законодавната, извршната и судската власт, локалната самоуправа, учебниците, емисиите, печатот, преводите и другите текстови што се објавуваат, задолжително се лекторираат на македонски јазик. Нелекториран текст не смее јавно да се објави. Предвидени се казни и до 1500 евра, а надзорот треба да го врши Министерството за култура. Но во практика, ништо од ова не функционира. Поранешниот телевизиски новинар и водител Александар Деловски смета дека медиумите имаат посебна обврска во негувањето на јазичната норма. Во време кога ги имаме алатките кај себе, а тоа се го спомнав образованието, но тоа се и пишувањето на законите, пропишувањето на различни надлежности, прописи, комисии, формирање, совети и така натаму, ние во тоа време имаме полоша јазична пракса. Треба да се погледне каде сме правеле добро и тие добри работи да се доразвиваат и треба креативно да се приде да се создаваат нови политики, не толку во казнена смисла. И тие имаат своја функција, но нови политики кои што ќе ја донесат свесноста за потребата од промовирање на вредностите на јазикот и преку медиумите. Но недостатоци има не само во сферата на надзор. Професорката Снежана Велковска вели дека државата не финансира проекти на Институтот за македонски јазик, како што е на пример неопходното второ издание на толковниот речник. Сите национални институти од 2009-та ми се чини, оти веќе заборавив кога беше. Значи не се финансираме, не ги финансираат нашите проекти. Зошто треба да прашате на друго место? Например, со законот за употреба на јазиците, кога беше номинатата година, тогаш беше бурна реакцијата од Институтот за македонски јазик, дека со тоа е загрозен македонскиот јазик, всушност и така натаму. Дали така бурно сте реагирале всушност за почитувањето на законот за македонски јазик? Па сме реагирале, ние тука во рамките на денови на Благоја Корубин, едицијата Јазикот наш денешен, што ја правиме, значи нашите собири биле посветени на такви теми, сме имале јавни дебати.
Институтот кој лани го примил првиот доктор на науки откако кадарот не бил обновен две децени, некогаш имал отворен конкурс. Сите студенти со интерес и висок просек добивале шанса. А може би токму немањето перспектива за вработување, една од причините поради кои годинава на катедрата по македонски јазик на Универзитетот Свети Кирил и Методи се запишаа само 6 студенти. Има, според некои податоци кои што не ми се точно проверени, преку 1000 дипломирани професори по македонски јазик невработени. Значи, не треба да биде само акцентот на професорите, туку треба да биде и на студирањето во и на други насоки, меѓутоа пак ќе кажам, секој тргнува тоа каде ќе се вработам јас, што ќе работам. Во таа смисла, државата треба да се погрижи пред се за вработувањата. И додека заштитата и унапредувањето на македонскиот јазик во земјава дише на апарати, полека се исклучуваат виталните функции на афирмацијата на јазикот во странство. 34-годишниот Борче Арсов 3 години работел како лектор во лекторатот во Париз. Државата му платела 200 евра месечно, колку што добиваат сите негови колеги испратени во други земји. Среќна околност за Арсов е тоа што плата на лекторите им дава и земјата домаќин, но несреќна е тоа што за студио од 20 квадрати платил 700 евра месечно. Јас имав таа среќа или несреќа да не постои универзитетот, да не биде обврзан да обезбеди живеалиште за лекторот кој што доаѓа таму. Така што јас бев оставен сам на себе во таа ситуација, да си барам стан, живеалиште и така натаму, каде што всушност и самата кирија, односно цените за да се изнајми нешто, се, па можам да кажам, астрономски, особено од оваа наша македонска перспектива. Во трите години од државата не добил ниту една пратка со книги, иако имал 20 студенти, па морал да се снаоѓа сам. И таму всушност само е пресликана целата ситуација и она што јас сакам да го наречам системска негрижа за македонскиот јазик внатре во Република Македонија, и таа само се пресликува и надвор. Освен во Франција, Македонија има лекторати уште во 9 земји. Тие се во надлежност на семинарот за македонски јазик, литература и култура, кој пак е под капата на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Поради негрижа, дел од лекторатите се празни. Така е во Брно, Чешка, за каде бил избран лектор, но решено е тој да остане дома, додека не се подобрат условите. Со средствата што ги добива од овде и со средствата што ги добива, што ќе ги добива од таму, беше апсолутно невозможно да се испрати човек да обстане во тие услови. Лекторите во странство, Велева ги нарекува авантуристи. Значи, за жал, во новиот закон за високо образование, што беше пред известно време донесен, не се најде место за овој тип на универзитетски наставници, соработници. Мислам дека во тека изработка, колку што имам информации, на закон на Законот за заштита на македонскиот јазик, и се надевам, најискрено се надевам, дека лекторите ќе најдат својата позиција тука и ќе бидат застапени соодветно. Во овој момент тие се водат како државни службеници. Значи, апсолутно што нема на некој начин никаква подлога, затоа што тие сепак работат на се внесени во универзитетската дејност. Добра оцена за заштитата и промоцијата на македонскиот јазик не слушнавме ниту од владиното тело што треба да биде совеста на државата за јазикот, Советот за македонски јазик. Председателот, професор Людмил Спасов, признава дека е голема разликата меѓу зборовите и практиката. Затоа што се прекинати националните проекти, еве да го споменам речникот на македонскиот јазик, да го споменам правописот и така натаму. Е, сега, за да се разигра еден таков проект, потребен е конкурс, потребно е составување на екипа, потребно е составување на елаборат и да се добијат пари. Советот нема свој буџет и за да финансира проекти, мора да аплицира за пари од државните институции и други фондови. За жал, многу акции кои што Советот ги предложи се едноставно игнорирани. Зошто? Најчесто ми се чини од финансиски средства. Повторно нагласувам, се работи за многу мали финансиски средства, многу мали во однос на некои други инвестиции, но и од една небрежност, од една инерција. Предречи си една година, во екот на дебатата за законот за албанскиот јазик, владата усвои мерки за унапредување и негување и на македонскиот. Тоа вклучуваше отворање нови лекторати, финансирање нова граматика, речник и правопис, како и стипендии и нови програми на катедрите за македонски јазик.
Но бидејќи од релевантните институции сведочат дека ништо од ова не е направено, професорот Спасов се надева дека ако тргне преговарачкиот процес со Европската Унија, ќе може да се реафирмираат и големите национални проекти. Зашто преговорите со ЕУ значат и превод на милиони и милиони страници европски документи на македонски, што пак бара стабилен јазик и точно изграден систем. Личен јазик. Тажна реалност. Продолжуваме. Изминатиот викенд во Скопје беше спроведен експеримент за да се види потенцијалот за комбиниран јавен транспорт со воз и со велосипед. Можноста е тука, но потребни се инвестиции и прилагодување. Славица Филиповска. Железничката станица во Скопско Лисиче доживеа посетеност каква што одамна немала. Десетина велосипедисти дојдоа да искусат како би изгледало патување низ градот со воз и велосипед. Велосипедистите за прв пат групно тестираат како да се стигне од една до друга точка на градот со комбиниран јавен транспорт. Целта е да се бараат нови алтернативи за превоз, а да се избегнуваат автомобилите и автобусите. Патувањето со воз од Лисиче преку главната железничка станица, потоа Скопје Север до Ѓорче Петров, беше предвидено да трае 20 минути. Ентузијастите добија ексклузивна линија со еден од новите возови набавени од Кина. Но... Нема никакви рампи на кои што може да се искористат да се качат тркала во вагонот. И тоа не е само злочаци. Ако има некој инвалидска количка, нема како да се качи до перонот, нема како да се качи после тоа до самиот вагон на возот. Самиот вагон не е направен на начин кој што може да се возат, да се носат низ него точаците. Премногу се тесни сите овие премини и после моравме точаците да ги наместиме овде како позади. Овака во линија, бидејќи нема никаков простор за товар од било кој тип. Арсовски вели дека идејата е добра и од тие мали чекори од власта би значеле многу за целиот сообраќај во градот. Треба да се направат една, две или три рути кои што би возела линии, кои што би возела возовите, да поврзуваат западот со истокот на Скопје. Тие две рути да се чести, да се брзи, да се редовни, а тоа е лесно бидејќи железничкиот транспорт не зависи од сообраќајот во Скопје како што е во ЈСП, кај што една сообраќајка може да кочи цел автобус. И од колиото ќе се научат да ги користат, кога ќе видат дека се потребни, пополека може да минува само инфраструктура. За само 4 минути, возот стигна од Лисиче до главната железничка станица во Скопје. Групата ја пречека градоначалникот Петре Шилегов, кој верува дека овој експеримент може да стане пракса. Ќе се обидеме во периодот кој што следи да направиме ревитализација на постојните 8 железнички станици со цел да истите бидат поатрактивни, подостапни до нашите граѓани, како би го можеле да го користат и овој начин на превоз во иднина. Работиме делам на планот, откако ќе успееме веројатно со македонски железници да изнајдеме алтернатива на целокупниот концепт, тогаш ќе го воведеме како редовен начин на сообраќај, иако и редовните возови кои што се обраќаат на оваа релација може да бидат користени за истата намена. И Шилегов се приклучи на пробното возење. Од гласното размислување слушнавме и на каде цели локалната власт. Ова е реално местото каде што ти безболно можеш Скопје да нарастиш. На промени се надеваат и велосипедистите. Верувам дека оваа демонстрација денес ќе покаже дека треба да се работи во правец на подобрување на работите. За 20 минути возот веќе беше во Ѓорче. Рече си толку време беше потребно за сите да ги симнат велосипедите. За некој авантурата заврши овде, оти на тешко пристапниот терен и земјениот пат се дупнаа неколку гуми. Другите продолжија назад кон центарот на Скопје. Наснежена Домазетовска велосипедот со години е главно превозно средство. Како е да се биде велосипедист во Скопје, ни долови на лице место. Како што патот на автомобилот мора да е непречен, прав, без пречки, без рамнини, тоа е уште обидно за оние што возат, тоа да тики тркала. Секаме секоја не рамнина, верено, ако не е рамен асфалтот, ако рабниците не се
сте, а не како што треба. Вие би, лично би користеле ваков комбиниран јавен транспорт? Да, секако. И за меѓуградски превоз особено, за железницата, да стигнам до некое место, па понатака да продолжам со велосипед, да стигнам до Битола, па да продолжам да возам таму точак, во Скопје, до туристичките места, па и ни самиот град. Еве, имавме случај, некои дечки што се возеа во возот со нас, им се дупна гума. Доколку беше возможно да се закачи велосипед на автобус, тие немаше да го пропуштат настанот. Тука, тука ќе ги става велосипед на автобус, ќе дојде тука. Идејата за комбиниран превоз ја поздравува и генералниот директор на Македонски железници транспорт. Но предпријатието со кое раководи, тоне во долгови. Уназад неколку години не се инвестирало во железницата, не само кај нас, скоро во сите земји од регионот. И се надевам дека со отварање на преговорите со Европска Унија ќе добиваме различни фондови, грантови и така натаму да живее и овој дел од инфраструктурата во нашата држава. И додека се разгледуваат можностите, Скопјани изминатиот викенд барем неколку часа има можност да ги освојат улиците. Чествувањето на Европската недела на мобилноста заврши со дружење на рекорд, каде пристигна и велосипедистите кои учествуваа во експериментот за комбиниран транспорт. Да продолжи да се вложува во условите за секој одржлив превоз поединечно, пешачки, велосипедски патек или ни за јавен превоз. Во тој занимното комбинирање, во однос на самото комбинирање со железница, ние размислуваме неколку луѓе на точак што бевме на пробата да спремеме едно писмо со наши размислувања до Македонски железници транспорт и до град Скопје. По неколку часа работите го добија познатиот тек. Улиците повторно ги зазедоа автомобили и автобуси. Комбинацијата воз-велосипед за сега сепак е само идеја. Наредете уште една пауза, а по неа е саботажата. Сречко Поповски и неговата саботажа. Битката за правда не се допива само со цивилен отпор, туку и со партиципација во структури кои со директно одлучување може да придонесат за остварување на целите. Негирањето дека номинацијата за столче во парламентот имала за цел доаѓање на власт звучи прилично лицемерно кога ја апострофираат официјални кандидати за влез во високата политика. Значи, заедно се боревне против власта со СДСМ. Тоест, и тие беа против власта и ние бевме. Ама тие беа за фотели, ние бевме за демократија. Оние пак што ги запоседнаа, без многу напрегање околу тоа што се демократски принципи ја импресионираат својата околина и соработници до таа мера што на секаков може начин се обидуваат да им се додворат. Полесната задача за поделба на тендери на субвенции, следниот чекор е ним да им се довери решавачката улога со која тие и ке пресудуваат. Да се дели правда на спортски надпревар не е тешко, видовте, бидејќи беа коректни играчите од едната и од другата страна, немав јас многу работа, а да се дели правда генерално исто не е тешко ако се те работи по закон. Лесно е да се работи по закон, тешко е да се функционира според узансите на етиката и на пристојност. Критиката треба стоички да се издржи, а не дури кога е небулозна, таа да предизвикува реакција која поместува цврстата граница на учтивоста, која некој друг, во некое друго време, следејќи ја како пример, може и комплетно да ја урне. Глупостите кои што ги продуцира дотичниот, не можам ја да ги пратам. Поколку сака да има малку повеќе слава, го повикувам Драган Вучич да ја обнови емисијата вашите 5 минути, па нека иде Малиов, нека пее там. Кога сите мислеа дека некој на вистина ја испеале својата песна, жирито ги врати во конкуренција, во тоа надпреварување во кое се очекуваше дека ќе победи гласот на разумот. На мала врата се протнаа истите пејачи кои продолжуваат со својата турбополитичка музика, во која се најважни добрите и големи гезминја. Седнав во друштво, имав едно 40-50 души и таму, кај Бербенато и Касмет Калмин, амо донесе Бостан Ладен од дома, така водичка тие работи, едно 4 пачи од Бостанот и отидеше кај после тоа у јаја паш отидовме, тоа мерджеме, турско мерджеме и тоа Искендер Кебаб
и се претупанив и нормално шекерот отиде архив. И на крајот, претупанети од големата политика без исклучок, жртви се оние кои се задолжени за незиното представување. Главна цел на службите и за односи со јавност, и организирањето на средбите, и протоколот, главната улога е никогаш својот предпоставен да не го донесат во ситуација на блам, на брукање и така натаму. Импровизацијата и грешките за кои натаму нема никаква видлива одговорност, не се блам за предпоставениот, туку за она која тој ја представува. За државата. Толку за вечерва. Се гледаме повторно в петок од 22. Останете на Алсат, следуваат вести.